Благодарам, претседателе. Иако е ваша обврска да одговорите, еве, бидејќи бев спомнат од колегата Крмов, ќе го земам правото јас да одговорам. Најмалку што очекував е дека некој после оваа пауза ќе земе за право да збори и да ја коментира должината на паузата. Да, точно е дека побарав еден час пауза, меѓутоа и ја побарав со причина. Министерот Панче Тошковски да се види со родителите на настраданите од несреќата во Кочани, затоа што луѓето го побараа тоа од него и од таа причина ја искористив паузата од еден час да му ја дадам, за да може да стигне до Министерството за внатрешни работи, за да се види со тие луѓе. Најмалку што очекував е почит од вас, а не политичко некрофилство на оваа тема. Затоа што ако мислите дека требаше да го прекине состанокот со тие луѓе без да ги сослуша и без да поразговара за тоа што го бараа денеска, е најмалку што може да се направи. Меѓутоа, што и да се очекува од вас, кој што на ваков ден сакате да печалите скромни, ситни, бедни, никакви политички поени.